Од антикоцкање велат дека секој пратеник ќе биде казнет на престојните избори, ако гласа за навредлив и штетен закон. Ги прашуваме лидерите и пратениците од сите политички субјекти, кога биле наискрени, кога ни ветија поддршка за дислокација на објектите за коцкање или кога гласаа за спонзорирање на коцката со 14 милиони евра за апарати, рекоа Здружението. Нема да толерираме предизборни изјави од вас, пратеници на ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи пред една година вашиот лидер не најде за сходно да се сретне со движењето антикоцкање и да ни даде поддршка за денешниот ден. Ве повикуваме сите вас, кои ќе гласате, да ги оставите настрана двојните игри. Вие, пратеници на СДСМ, време е да ги исправите вашите грешки. Време е да не се потпирате на сопствени интереси, туку да се ослободиме од епитетот Лас Вегас на Балканот и да се залагаме за благосостојбата на граѓаните. Оттаму бараат сите субјекти каде се приредуваат игри на среќа да бидат оддалечени најмалку 3 километри од урбаните средини. Што содржи новиот предлог закон и кога точно ќе се гласа од Здружението не знаат детали, но се надеваат дека новиот закон кој ќе биде донесен ќе биде во полза на нивните барања.